По изложбата која за Денот на независност, 8 септември, се реализираше во општина Делчево, карикатурите со ликови на познати македонски револуционери и војводи од денес се изложени во музејската постановка во Берово. Изложба на авторот Никола Ангелковски, која се реализира во рамки на програмските активности за 2015 година на Домот на културата Димитар Беровски. Оваа изложба за авторот претставува излегување од стереотипниот начин на презентација на историските теми преку 30 портрети на истакнати македонски војводи и револуционери. Поидобно ми беше да се зафатам за оваа тема уште од поодамна. Првата карикатура ми беше Делчев, Гоце Делчев, објавен како постер во списанието за хумор и сатира Остен, кое за жал сега не е згаснато како списание. И како карикатурист се зафатив со оваа тема, бидејќи ова е мојот фах. Размислував дека поетот кога би напишал песма за некој револуционер, тој ќе го напише тоа на свој начин. Сликарот на свој начин, јас како карикатурист го направив ова што го гледате сега. Колку е тоа успешно или не, оставам на вас. И благодарение на некои штури податоци и фотографии што ги имаме, јас се зафатив за оваа ликовна дисциплина на мој начин. Покрај авторот кој што имаше официјално обраќање на отварањето на изложбата, присуствуваше и директорката на Музеот на Македонија, доктор Мирјана Нинчовска. Инаку, портретите на истакнатите македонски револуционери ќе можат да ги видат граѓаните на Берово и во текот на наредните денови.